Над 7000 овдешни жители денот на востанието го славеле во Бугарија. Само вчера граничниот премин Делчево од македонска кон бугарска страна го поминале 3550 возила. Најчесто во вакви постпразнични викенди фреквенцијата на возила е во пораст, што се должи на вчерашниот празничен ден кој што луѓето го користат за да го поврзат со викендот. Имавме над 3500 возила кои заминаа во соседството. Зголемување на бројот на патници се очекува и во наредните денови, бидејќи имаме најавено организирани групи кои со автобуси заминуваат на неколкудневни екскурзии во соседна Република Бугарија. Информираат од граничниот премин Делчево. Задржување од македонска страна нема, а процедурата за проверка на соодветната документација се одвива според вообичаената пракса. Поради пазарниот ден во сабота, во правец кон Делчево утре се очекува поголема раздвиженост. Зголемена фреквенција на возила се очекува во недела попладне, кога граѓаните ќе се враќаат дома.